Направен е исчекорокул законот за државјанство по денешната лидерска, на примерот заев со лидерите на албанскиот опозицијски блок Зијадин Села и Африм Гаши. Сега на потек се експертите кои треба идеите и предлозите да ги стават на хартија и во текот на оваа недела ќе се знае дали ќе се прави ново законско решение или ќе се прават измени на постојаното. Во меѓувреме, иако има желба за деблокада на работата на собранието, сепак засега официјално повлекување на амандманите за останатите законски решенија, меѓу кои петиот пакет на економски мерки засега нема, а законите остануваат во матичните комисии. Имавме исклучително успешна средба, сериозен напредок во разговорите. Како основа на предходната средба, двете страни дојдоа подготвени и верувам дека до крајот на неделата, на основа на анализата која што експертите ќе направат од страна на МВР, ќе можеме да финишираме со законското решение за државјанствата. На основа на тој напредок разговаравме за сите отворени прашања кои што беа предлог во законското решение од Алијанса на албанците и Алтернатива и се изнајдени механизмите за изновување на решение. Никогаш не сум рекол јас дека не сме спремни да зборуваме околу ова тема и спремни сме да прифаќаме и предлози. Не дека не сме ги размислиле и овие докази кога сме го подготвиле измените и дополнувањата на законот. Ама нашата цел, мене, јас сум го објаснил тоа, многу неправедно би било кога ги делиме на граѓани, кога ги делиме граѓаните. На граѓани кои треба да достават некој документ за да докажат дека во време кога бившата Југославија се расформира, биле присутни и живееле тука, а на некого не му треба и по автоматизам може да се стекнат со такво државјанство. Онако што престои периодот се и средбите на опозицијските партии во собранието. Предлогот за стекнување на државјанство со тројца сведоци најверојатно нема да биде дел од новото законско решение. Од Демократската унија за интеграција пак и денеска обвинија дека Алијанси Алтернатива ширеле дезинформација околу бројката на лица кои бараат државјанство или се во некаква постапка. Сите сме оптимисти дека набргу ќе изнајдеме заеднички јазик со опозицијата со цел да ја деблокираме работата на собранието и со тоа да им помогнеме на граѓаните, бидејќи во собраниската процедура се токму законите кои се однесуваат на економските пакети, главно финансиската поддршка за граѓаните и бизнисите на земјата. Можеме да кажеме дека имаме начелен напредок во преговорите, ние сме многу оптимисти дека за неколку дена можеме да дојдеме до еден заеднички текст и решенија кои би донеле до завршување или окончување на проблемот со Законот за државјанство. Според статистиката на албанскиот опозицијски блок, граѓани кои треба да добијат македонско државјанство или пак се во некаква процедура се над 2700 лица. Најголем дел од нив не живеат во земјата, но го имаат правото за стекнување на државјанство, а меѓу нив има и такви кои пак се родени во земјата, но поради одредени околности не добиле македонско државјанство.